Добро утро, доколку сега се вклучувате на најдобрата фреквенција, фреквенцијата на телевизија Нова. Јас сум Јована Костадиновска, а ова се минути резервирани за петочкото издание да ја завршиме оваа работна недела со Ново во градот. Денес ке патуваме во Штип, во Крива Паланка и во Дојран. Би сакала да го започнам ова петок 13 издание со Штип и можеби најголемиот фестивал кој што се случува и кај нас во Македонија и се уште живее, тоа е фестивалот Макфест. И сега како ќе живеат штипјани за време на Макфест, ќе дознаеме од мојата колешка Билјана Апостолова. Добро утро, Билјана, за вас прво како е Штип? Што правите во ова петочко издание во Штип? Како сте денес? Гледам доста раздвижено позади вас. Ја гледаме Билјана, но веројатно се уште не се слушаме. Билјана, дали може би сега ме слушаш? Како е Штип ова утро? Ајде, ќе одиме со Крива Паланка. Гледам дека веќе е подготвена колешката Христина Николова. Добро утро, Христина. Како сте? Во многу убава градина сте. Каде се наоѓате? Зад тебе можам да видам убаво зеленило, средено. Така, добро утро, Јована, им посакуваме убав ден на гледачите на телевизија Нова. Нашата екипа се наоѓа во дворот на Кривопаланичкиот здравствен дом, професор академик Димитар Арсов. Деновиве имавме облачно и дошливо време, меѓутоа ова утро е малку поведро во Крива Паланка. Како и да е, нема времето да не спречи во намерата да информираме за се она што е ново во однос на здравствените услуги во Кривопаланичката болница. Незалудно рекле дека лекарите се тие кои ја враќаат насмевката на лицата на болните. Самата Хипократова заклетва ги обврзува на многу повеќе од пружање на основниот медицински третман. Токму затоа, како што реков, ова јавување го посветуваме на сите оние активности кои ги превземаат лекарите, останатиот медицински персонал, како и надлежните начело со директорот Јоско Стефановски во насока на подобрување на здравствената заштита за граѓаните на Крива Паланка и соседната општина Ранковце. Темата е навистина обемна. Ние ќе се осврнеме на неколку аспекти. Деновиве во тек се градежните активности за санација на пристапот до Кривопаланичката болница, што значи дека се подобрува пристапот до здравствените услуги од инфраструктурен аспект. Исто така да споменеме дека повеќе нема метеж во лабораторијата, а анализите се многу побрзи и пофункционални благодарение на новиот биохемиски анализатор кој беше набавен пред извесен период. Исто така надлежните најавуваат дека многу наскоро просториите на оделението за итна медицинска помош ќе бидат дислоцирани, односно преместени во нови, помодерни и посовремени услови. Да споменеме дека ангажиран е и постојан лекар-логопед, а исто така редовно функционира и оделението за неврологија. Предлагам, доколку е подготвен прилогот за санација на пристапот, да го погледнеме и да видиме за што се работи конкретно. Во тек се градежните активности за санација на пристапот до Кривопаланичката болница. Согласно временските прилики, се очекува стариот и оштатен асфалт да биде заменет со 700 метри квадратни нов асфалт, со цел побрз и побезбеден пристап до здравствените услуги. Санацијата на овој дел е во рамки на програмата за изградба, реконструкција и тековно одржување на локалната патна инфраструктура во општина Крива Паланка за 2016-та. Навистина беше во катастрофална состојба и еве на моја иницијатива и на барање на директорот на здравствениот дом се договоривме тоа да биде еден вид помош од општина Крива Паланка за да го асфалтираме тој дел, затоа што сакале да признаеме или не, сите ние еден ден
сме биле, одиме или ќе одиме таму. Во однос на олеснување на пристапот до брзата помош и болничките оделенија, пред се за пациентите, вработените, но и останатите странки, за во иднина планирано е и воспоставување на едно насочен сообраќаен режим околу централната болничка зграда, најавуваат надлежните. За она што го зборуваше Христина, имавме можност и да видиме со инсертите што ни ги обезбедивте новиот биохемиски анализатор, односно опремата со која што се збогати здравствениот дом во Крива Паланка. Ќе зборуваме повеќе за тоа и за еден проект кој што успешно се спроведува кај вас, односно станува збор за наш специјалист, и со твојот соговорник ќе ни дадеш повеќе детали за тоа. Остани така. Пред малку ја најавив и Штип. Веќе се слушаме со колешката Билјана Апостолова од Штип. Билјана, ајде сега конечно, добро утро. Како е во Штип? Како сте денеска? Ќе зборуваме за најголемиот можеби фестивал кој што се уште живее, Макфест. Што може да очекуваме од 2 до 4 јуни? Добро утро, Јована, и од мене. Добро утро од Штип. Како што кажа, точно така, Макфест е еден од фестивалите во Македонија со најдолга традиција. Годинава ќе се одржи по 31 пат. Поконкретно и повеќе за сето она што ќе се случува на 2, 3 и 4 јуни, ќе разговараме со Кирил Панајотов, координаторот на овој долгогодишен проект кој што се случува во Штип. Добро утро, господине Панајотов. Добро утро и добар ден. Што е онајве прашањето од студио и што е она што ќе се случува на 2, 3 и 4 јуни додека ќе трае Макфест? Добро рековте, 31 година веќе се случува Макфест на македонската забавна сцена. Штип е веќе подготвен, се подготвува се последните подготовки, фестивалот е спремен да бидат продуцирани нови 30 композиции, да има добра забава, да се собере цела Македонија и малку пошироко и да уживаме во музиката на Макфест уште еднаш. Она што е нова во изминативе неколку години е тоа што Ревискиот оркестар е на сцената на Домот на културата каде што се случува Макфест. Исто така и од оваа година има новина, а тоа е дека се враќа повторно интернационалниот карактер. Така е, Ревискиот оркестар е според новиот концепт, значи фестивалот оди целосно во живо. Тука е Ревискиот оркестар на Македонска телевизија, која што исто така е партнер на општина Штип во реализацијата на овој проект, а дека се враќаме на некогашниот концепт, интернационалниот концепт, тоа е вистина. Затоа оваа година покрај 23 наши композиции, ќе имаме 7 композиции, имено 7 тима странски учествуваат комплетно со нивни композиции и нивни интерпретатори. Со задоволство можам да кажам дека станува збор за имиња кои што веќе на европската музичка сцена се потврдени или се потврдуваат, со оглед на тоа дека се најголемиот дел учесници на Евровизија во минатите години, тргнувајќи од Джудит Ван Хел од Германија, од Лајла Самуелсен од Норвешка, од Шведска Каролина Фюрберг, од Австрија доаѓа Джими Роджерс, од Ирска доаѓа Рајан Долан, од Словенија Марија Масле, од Србија доаѓа Милена Драговиќ и нашите веќе практично интерпретатори од сите генерации. Кога велам од сите генерации, тоа значи дека на Макфест ќе запеат и на сцената ќе продефилираат од стариот ешалон, да не ми се налутат моите пријатели, од Джокси тргнувајќи, од Ѓоко Танески, па доаѓа она веќе помлада генерација и Викторија Лова и Сара Мејс веќе од тој тим, но и младите Мартинијан Кириловски, Филип Божиновски кои што учествува и веќе се потврдија на овие балкански шоу програми, но и од најмладите кои што еве Балканот го веќе на некој начин тресат со својот талент, тоа е Антонија Гиговска и многу други кои што се надевам дека ќе го задоволат вкусот, барем така го се конципираше целата програма и целиот проект, раководени од уметничкиот директор кој што ова година е старо нов, тоа е господинот Љупчо Мирковски,
мобилизирајќи практично сите што значат нешто во македонската музика. Македонските тимови се составени од познати композитори, тргнувајќи од Кире Костов, Григор Копров, Владимир Дојчиновски, Сара Мејс тука исто така се јавува и многу други, Рудан Цеки кој што е кантавтор, односно комплетен автор на неговата песна. Значи многу имиња, разновидно за сите вкусови и се надевам дека сето тоа ќе предизвика доволно возбуда и забава Штип да живее тие 5-6 дена. Јас велам 5-6 дена затоа што ние започнуваме практично и со проби и со дефинитивни детални генерални подготовки некаде од 30, но фестивалот ќе се случува на 2, 3 и 4 јуни. Она што дополнително ќе го привлече вниманието на љубителите на Макфест, оние кои што со години го следат Макфест, е дека годинава повторно ќе се појави на сцената првата победничка Хелена Благне. Да, Макфест е некако препознати во сиве овие 3 децении по шоу програмите кои што следат веднаш после официјалните вечери. Во првата полуфинална вечер шоу програма ќе има бендот на Джими Роџерс од Австрија. Втората полуфинална вечер шоу програма ќе има Биг Бендот, кој што прави специјална програма, веќе 3 месеци ја подготуваа таа програма специјално за Макфест. И третата вечер, односно финалната вечер, шоу програмата, дури чекаме да го дознаеме победникот, лауреатот на Макфест 2016, Хелена Благне, победничката или символот на некој начин на Макфест. Што се однесува до наградите, ќе има ли некакви промени оваа година или? Не, наградите остануваат исти, прва, втора и трета награда. И оние награди кои што се за најдобар сценски настап, за најдобра вокална интерпретација, за најдобар аранжман Драган Джегановски Шпато, за најслушана песна помеѓу 2 фестивали. Новото е тоа што сакаме на некој начин сите фестивали се во потрага по изнаоѓање на модел за вистинско гласање, некако по-реално, бидејќи некако останува секогаш сомнеш дали е гласањето во ред или не, некој се против телевоутинг, некој се против гласање во сала. Макфест имаше традиционално еден концепт во неголемиот дел од изминатите години да гласа салата, да гласаат оние кои што се во салата. Меѓутоа оваа година се определивме за некаква комбинација тројна, да не може само еден фактор да влие врз победникот, затоа што ако е салата, одлучуваат 1000 души. Меѓутоа, сега имаме концепт да ги вклучиме оние кои што се пред телевизиските екрани, бидејќи македонска телевизија 3 вечери како наш партнер ќе го пренесува фестивалот и ќе оди на сателит. Ќе се гласа телевоутинг, тоа е 30% или 1/3 од гласовите. Втората третина е од самите пеачи, тоа е новина. Самите пеачи, учесници, ќе имаат листа на која што ќе можат да гласаат за 3 нивни колеги. Тоа значи не може да гласа за самиот себе. И дефинитивно меѓународно жири, која што е составено од 5 члена, 3 се од странство и 20 се наши домашни, проверени луѓе кои што значат нешто и се познавачи на забавната музика. Ова беа основните информации околу Макфест. Јована, доколку имате прашање од студио? Билјана, јас се разбира имам прашања поврзани со животот за време на Макфест, како ќе биде во Штип овие 4 дена. Додека вие зборувавте, имавме можност да видиме како изминатите години живееше Штип за време на Макфест, од познатите кафулиња кај вас, каде што забавата е 24 часа. Оние кои што биле велат постојано нешто се случува. Кога ќе се вратиме сме преморени од тие 4 дена во Штип. Како ќе биде организирано оваа година? Што ќе се случува по улиците? Каде младите по завршување на фестивалската вечер, каде ќе продолжуваат? Прашањето од студио е што ќе се случува по завршувањето на 3 фестивалски вечери. Во изминатите години кафулињата во Штип беа преполни со млади луѓе, па и повозрасни секако, каде што можеа да се видат сите кои што учествуваа на фестивалот. Годинава има најава за некакви промени. Можеби една од спецификите на Макфест, за разлика од другите фестивали во нашава земја, е постфестум, она што се случува после секоја фестивалска вечер. И оваа година организираме малку подобра забава, поорганизирана забава. Она што се случува по кафулињата е
нормално индивидуална желба на секој кој кај сака и како сака. И самите угостители тоа го организираат. Меѓутоа, Макфест ќе организира по системот и по моделот на Евровизија Макфест клуб центар, во кој што веднаш по завршувањето на секоја фестивалска вечер сите учесници ќе бидат таму. Тоа е дом на млади, објектот, кој што е еден култен објект, кој што е реновиран целосно и е прилагоден за овие услови, за секакви услови практично, дали можеме надвор, можеме внатре, и тука ќе се случува вистинска забава, ќе се подготува со учество практично на сите учесници, но во една слободна варијанта, по нивна желба и со една добра журка, што би рекле со модерен жаргон, до утринските часови, што му доликува на Макфест. А нормално дека ќе живее Штип целосно и со другите објекти угостителски и капацитети кои што секогаш се полни, со оглед на тоа дека Штип бил отворен град и град во кој што можете добро да се забавите. Во текот на денот, секако пред почнувањето на фестивалските вечери? Во текот на денот секако, во секој случај со оглед на тоа дека некаде од 30-31 веќе пристигнуваат сите изведувачи, генералните проби се случуваат, ревизијот оркестар ќе проба ден порано, Домот на културата Ацо Шопов, кој што е традиционално место на случување, заживува. Тука се сите оние кои што се фанови на Макфест, најмладите најчесто, бараат автограм повеќе и нормално. Сето тоа е во функција на добра забава и на продолжена традиција која што се надам дека годинава ќе ја надополни сета таа убава слика која што Макфест се остава толку децении веќе на нас. Ви благодарам на гостувањето во телевизија Нова. Се надевам повторно ќе се видиме во некоја друга прилика. Благодарам на телевизија Нова, ги поканувам екипата на телевизија Нова да го следи фестивалот, да се акредитира и нормално да пренесува работи кои што ќе бидат на задоволство на нивните гледачи. Ви благодарам уште еднаш. Делот од атмосферата во тие денови додека трае Макфест. Ова би било се од вклучувањето од Штип за ново во градот. Ви посакуваме убав ден и нека петок 13 ви биде среќен ден. Ти благодарам, Билјана, и вам ви посакувам петок 13 да ви биде среќен ден. Благодарност до твојот соговорник сигурно. Телевизија Нова ќе биде акредитирана, особено нашата екипа од сцена, верувам и дека и ќе бидат таму и ќе пренесуваме се што ќе се случува тие 4 дена во Штип и на штипските улици. За оваа година се најавува оркестар во живо, конечно уметничките грла ќе можат да ги покажат своите вокални способности, верувам и дека се доста задоволни од таа позитивна промена. Ти благодарам, тоа беше Билјана од Штип. Го најавивме Макфест од 2 до 4 јуни, се надевам дека ќе издвоите време и ќе отидете во Штип да го посетите Штип. Оваа година имаме и доста странски изведувачи, можевте тоа да го слушнете од Билјана. Да бидете и да уживате во Штип во тие неколку дена, да видите како живее Штип во духот на Макфест. Оние кои што биле велат дека забавата е незаборавна. А сега ќе патуваме во Крива Паланка. Таму со колешката Христина најавивме какви промени се случуваат во здравството. Најавивме дека веќе е во тек санацијата, пристапот е олеснет до здравствениот дом во Крива Паланка. Го најавивме новиот биохемиски анализатор, опремата со која што е збогатена болницата. Споменавме за проектот кој што добро функционира, наш специјалист за кој што Христина ќе зборува со својот соговорник, а вам почитувани, се надевам ви го задржувам вниманието, правиме кратка пауза и одиме во Крива Паланка. Живот стално доноси промјене. Ми се развијамо и мијењамо на болje, као и ствари око нас. У овом динамичном развоју требамо сигурност и поузданост у проверени вриjedности. Пермант сачувао je поузданост и мијења се на болje. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Мој име е Кенан Мандра.
И јас сам с помоќ липосукцијска исхрана успео да смршавим 10 килограма за само 10 дана. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кила. И за 3 месеца откако престанав со тие шејкови, ни еден килограм не вратив, значи ни еден грам не вратив. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Во Крива Паланка успешно функционира проектот Наш специјалист, во кој што специјалисти од Скопје, конкретно од неврологијата, па и други специјалисти по потреба се праќаат во Крива Паланка се со цел да се овозможи на граѓаните да не мора да патуваат, да не мора дополнителни трошоци да имаат, па како патни трошоци за пат, па и некогаш може и неколку дена да траат испитувањата, сето тоа ќе го имаат можност и веќе го имаат како можност во Крива Паланка. Благодарение на новиот проект, а детали за тоа ќе ни каже Христина. Христина, повели. Така, преку проектот Наш специјалист во Кривопаланичката болница е ангажиран логопед кој ги нуди своите услуги на пациентите од најмалите до највозрастните, оние кои имаат проблеми со говорот. Како што кажавте, значи пациентите немаат потреба да патуваат во Куманово, во Скопје или во некој од соседните градови. Исто така, ние сакаме да ставиме акцент и на повторното функционирање на редовното оделение за неврологија. На оваа тема разговарам со доктор Љупчо Ѓоргиевски, специјалист невролог. Добро утро, докторе. Би вас се прашала како функционира оделението за неврологија? Оделот за неврологија во склоп на здравствениот дом во Крива Паланка функционира во два сегмента, амбулантска и болничка дејност, секако во соработка со сите други специјалности, како што интерна медицина, хирургија, се користат максимално ресурсите на здравствениот дом, лабораторија, рентген испитувања, се во служба на здравјето на пациентите. Така. Кога станува збор за болничкиот одел, како функционира? Болничкиот одел функционира на тој начин што има опремено, две болнички соби, машка и женска, со вкупно 6 кревета, климатизирани, во кои што се трудиме хигиената и услугата од страна на персоналот да бидат на највисоко можно ниво. Со цел да се избегнат турканиците пред ординациите и пациентите да не чекаат долго време, воведен е мој термин. Како функционира оваа опција за закажување? Мој термин функционира за среќа до сега безпрекорно, значи, како што рековте, ги нема оние чекања по саат, два или ден, да не речеме, ги нема нервозите пред вратите, се врши прегледот во времето кога е закажан. Сега не може се идеално да биде, некој што има хитни случаи, меѓутоа пациентите имат разбирање, значи ќе се почека 5, 10, 15 минути за да се реши тој случај. За среќа на пациентите, значи функционира од понеделник до петок, не се чека еднаш неделно да дојде невролог од страна. Мислам дека досега се е во ред како што треба. Само да појасниме на гледачите дека пред извесен период во рамки на проектот Наш специјалист доаѓаше невролог од Куманово 2 пати неделно. Сега, значи, редовно функционира оделението за неврологија и пациентите своите услуги може да ги добијат во текот на секој работен ден. Студија, повелете доколку имате прашања. Христина, би сакала да прашам зашто станува збор за малце поспецифични испитувања, неврологија. Тебе конкретно ќе побарам одговор од специјалистот невролог, твојот соговорник. Дали на потребите на граѓаните целосно се одговара во Крива Паланка? Повторно ќе кажам зашто станува збор за специфични испитувања, дали потребите се целосно задоволени, односно сите испитувања може да се направат во Крива Паланка, нема потреба да се патува.
Така, ги интересира од студиото дали сите потреби на пациентите може да се задоволат тука, односно дали сите испитувања, постојат услови сите испитувања да се завршат тука или сепак... Крива Паланка е мало место. Хендикепот е што сме оддалечени 60 км од Куманово, као најблизок медицински центар, да не речем 100 км од Скопје. И меѓутоа ние ги користиме услугите, значи на превозните средства во Крива Паланка, идна медицинска помош, значи секојаш има санитетски возила спремни со придружник сестра, по потреба и доктор, и се користат услугите. За среќа еве во Куманово има компјутерска томографија, значи најтешките случаи мозечни удари прво се упатуваат во најблискиот центар во Куманово, по потреба се користат и услугите што ги има кај нив, односно ЕЕГ, ЕМГ, значи неврофизиолошки испитувања, а по потреба се упатуваат и во Скопје. Значи се користат максимално сите ресурси на здравствениот дом, се во служба на здравјето на пациентите. Студија? Да, тоа смирува што е добро организиран, иако е мал домот, здравствениот дом, добро организиран со тоа што можеме да кажеме дека за граѓаните на Крива Паланка дека целосно одговара на потребите. Но мене ме интересира на што најмногу се жалат, за кои прегледи најмногу доаѓаат еве во овој период кога имаме промени во температурата, еден ден имаме сонце, па следниот ден имаме дожд, а некако високи температури. Повеќето кај нас тука во Скопје докторите велат дека се метеопати, се жалат на главоболки и така натаму. На што во Крива Паланка? Така, исто така ги интересира на што најчесто се жалат пациентите со оглед на оние температурни шокови или како што се вели има луѓе кои се нарекуваат метеопати. Дали на тоа се жалат Крива Паланка? Да, овие климатски промени си прават еден одраз негативен врз здравјето на пациентите. Има доста, значи, глоболки, вертигинозни синдроми, значи вртоглавици. Доста често има мозочни удари, што се тешки ситуации и што, значи, метеопатите, меѓутоа и обичните луѓе им влијаат овие промени на климата, температурни промени. Денеска 10, утре 30 степени Целзиусови. Меѓутоа ние сме тука тие работи да помагаме колку што се може. Кои се вашите совети, како превентивно да се заштитат? Дали физички активности, здрава храна може би? Па да, здрава храна пред се, меѓутоа еве идат топли периоди, значи знаеме дека веќе температурите околу 40 степени за кај нас е веќе секојдневие. Значи совет мој луѓето да избегаваат излегување надвор од 10 до 4-5 саат, бидејќи тогаш космичките зрачења, зрачењето од сонцето се најаки, колку што може да употребуваат здрава храна, колку што може да избегнуваат стресови на работно место, на улица и тоа е тоа. Така. Јована? Христина, ти благодарам многу и за здравствените совети кои што успеавме и ги добивме од специјалистот неврологот, твојот соговорник од Крива Паланка. Ти благодарам за овој последен работен ден и ова вклучување од Крива Паланка. Ти посакувам убав викенд престоен утре во Куманово. Дали ќе одиш можеби на маскембалот Батко Ѓоргија, иако сте оддалечени 60 км, ама сепак тоа е блиску, не е многу далеко. Да, големи се шансите да бидеме работно ангажирани и да го посетиме овој настан. Само на крајот јас ќе додадам со мало со доцнување, ќе искористам шансата да им го честитам 12 мај, интернационалниот ден на сите медицински сестри. Така ме подсети, браво Христина, вчера беше меѓународен ден на медицинските сестри, да им го честитам еве јас со задоцнување. Благодарам што ме подсети, ти благодарам многу, ти посакувам убав и успешен ден. А сега одиме во Валандово. Кажав дека идеме во Дојран, колешката ни е од Дојран, ќе зборуваме малку и за Дојран. Телевизија Нова, како што знаете, ги покрива сите големи градови и региони, околни мали места, така да имаме целосна покриеност на нашата република и за да можеме сите информации да ги обезбедиме за вас, се разбира да ги слушнете токму од оваа фреквенција. А сега прво, Дијана, ќе те прашам што прави Дојран, како е Дојран, па после ќе отпатуваме во Валандово. Добро утро за тебе.
Добро утро, студио. Денеска, како што рековте, за прв пат се вклучуваме од Валандово. Во Дојран, како и во Валандово, тоа е променливо и тоа малку е проблем за туристите да го посетуваат, меѓутоа сепак и во Валандово и во Дојран има раздвиженост, луѓето ги завршуваат своите обврски, така да како и секогаш сите брзаат на некаде и времето сепак не ги спречува во извршувањето на работните обврски. Така, времето не ги спречува, се разбира, работните обврски кога се чекаат, не може времето да не спречува. Изминатиот период, да, сега ни е променливо, но изминатиот период па и за првомајскиот празник и за великденскиот празник имаше рекорден број на туристи во Дојран. Како беше во Дојран? Премногу раздвижено, луѓе кои што беа велат не можело да се најде место, да се седне. Така е, значи ова за празниците во Дојран се достигна бројка до 12.000 посетители, сите сместувачки капацитети беа зафатени и навистина немаше ниедно слободно место. Рестораните и сите угостителски објекти беа полни, така што Дојран навистина беше посетен од многу туристи, не само од Македонија, туку и од балканските земји, од нашите соседи, најмногу од Србија и од Грција оваа година. Тоа е убаво, сега и ни престои летната сезона, се надевам дека уште повеќе туристи ќе има во Дојран. Ајде да одиме во Валандово. Каде се наоѓаш, за кој локалитет ќе зборуваме да го представиме повеќе до гледачите, за кој манастир станува збор? Така е, денеска значи се наоѓаме во дворот на манастирот Свети Ѓорги Победоносец, кој представува едно од најубавите, но и најзначајните места во Валандово. Манастирот се наоѓа над Валандово на јужните падини на планината Плавуш. Обкружен со зеленило, вода и разнобојни цвеќиња, манастирот представува вистинско место за релаксација и уживање. Овој манастир има богата и значајна историја која датира уште од 14 век, односно од 1344 година, кога била изградена старата манастирска црква над Валандово, чиј ктитор бил српскиот цар Душан. Со текот на времето, таа манастирска црква била разрушена. Манастирот е изграден есента во 1933 година, откако предходно во март 1931 година манастирската црква била срушена со земјотресот. Станува збор за старата трикорабна црква Свети Великомаченик Георгиј. Ново изградениот манастир бил предаден во употреба на празникот Ѓурѓовден. Денешниот изглед манастирот го добил со многу работа и труд на домакинот Симо Ѓоргиев, кој од 1995 година се грижи за целиот манастирски комплекс. Предлагам да го погледнеме краткиот прилог во кој гледачите ќе имаат можност да слушнат нешто повеќе за историјата на ова место. Манастирот Свети Ѓорги Победоносец се наоѓа над Валандово на јужните падини на планината Плавуш. Овој манастир е изграден есента во 1933 година на местото на старата трикорабна црква Свети Великомаченик Георгиј, разурната од земјотресот во март 1931 година. Новоизградениот манастир е предаден во употреба на празникот Ѓурѓовден. Всушност, старата манастирска црква над Валандово била изградена уште во 1344 година, чиј ктитор бил српскиот цар Душан. Манастирската црква Свети Великомаченик Георгиј во текот на средниот век и во времето на турското владење на овие простори имала и придружни објекти, конаци за калуѓери, трпезарија со кујна, како и капела лоцирана западно од црквата, која што служела за молитва во пост на калуѓерите. На покривната конструкција на манастирската црква биле изградени и неколку куполи. Манастирскиот двор бил уреден по примерот на светогорските манастири, со цветни алеи, со сенчести дрвја и со многу подигнати чешми. Дворното место било заградено со високи камени ѕидови, со двокрилни железни врати од исток и од запад. Конструкцијата на денешниот манастир е ниска градба со бескуполна покривна конструкција. Во основата е правоаголен. Градена е на камен, а покриена со керамиди. Источната страна завршува со мала полукружна апсида. На западната и северната страна во правоаголна форма изградени се два мали отворени тремови покриени со керамиди. Веќе неколку години западниот трем е затворен и тука се палат свеќи. На западниот надворешен ѕид над влезната врата во храмот има надпис со словенска сигнатура.
процедура. Свети Велико мачениче Георги моли го Бога за нас. Внатрешноста на манастирот е целосно исцртана со повеќе светци во живописни бои, а внатре исто така се наоѓаат и неколку икони на повеќе светци. Манастирскиот комплекс располага и со трособен конак со капацитет од 9 легла, лоциран северно од манастирот. На 12 јуни 1997 година Валандовскиот манастир беше посетен од страна на тогашниот архиепископ на Македонската православна црква господин Михаил. Манастирот Свети Георги, што се наоѓа во близина на Валандово, е од големо значење за сите верници, не само за валандовчани, туку и за околните села кои што живеат тука. Има голем број на верници кои што доаѓаат и од целиот дел од цела Македонија. Значи има доста голем број на лековити води кои што доаѓаат, голем број на луѓе ги посетуваат тие води, земат од нив, црпат, пијат и имат големи лековити својства сите води кои што се наоѓаат околу манастирот Свети Георги. Па водата делува лековито, сега зависи кој колку ја приема со вера таа вода. Значи водата е лековита секако, но дали луѓето ја прифаќаат и ја приемаат со голема вера или со мала вера, значи тоа не може ни да кажеме колку на секој човек различно делува таа. Која чешма која што е таму има одредено за која проблем на луѓето е водата. Валандовчани овде го празнуваат празникот Ѓурѓовден, за кој валандовските домаќинки подготвуваат јадења со јагнешко месо и погачи и ги носат на манастирот. Овде денот го поминуваат семејствата на заеднички ручек со посетителите на манастирот, кои на овој ден доаѓаат не само од Валандово, туку и од цела Македонија. Тие доаѓаат и за да помогнат во подготвувањето на заедничкиот ручек со јагнешко месо како курбан во чест на Свети Ѓорги. Овој манастир привлекува туристи и посетители со својата убавина, прекрасно уредениот двор и преубавиот поглед на Валандово, но привлечен е за посета и поради надалеку прочуените лековити својства на водата од многуте манастирски чешми. Манастирот Свети Ѓорги зад себе има богата историја. Со својата убавина, зеленило и свежиот воздух примамува многу туристи да го посетат. Дијана, можевме да видиме и од прилог дека навистина преубав е манастирот. Видов дека имаат иконаци. Дали тоа значи дека може да се дојде во манастирот, да се преспие, да се остане неколку дена или само на еднодневна прошетка да се види манастирот и толку не се овозможува преспивање, на пример? Да, може да се остане за сите оние кои што сакаат да останат повеќе дена на ова место, може да останат да преноќат неколку дена и јас сум убедена во тоа дека домакините топло ќе ги пречекаат и дека секогаш ќе сакаат да се вратат повторно на ова место и да уживаат овде. Како што може еве да слушнат гледачите, овој манастир има навистина богата и долга историја. Ова место го посетувале многу свештени лица, а исто така е посетен еве како што слушнавте и од некогашниот архиепископ на Македонската православна црква господин Михаил во 1997 година. Исто така на 29 овој месец ќе се одржи осветување на манастирот, а со чинот на осветување на манастирот и светата архиерејска литургија ќе чиноначалствува митрополитот Повардарски господин Агат Ангел. Поради својата местоположба, природните убавини, зеленилото и цвеќињата кои го обкружуваат, но и убавиот поглед кон Валандово, манастирот е често посетуван и тоа не само од валандовчани, туку и од луѓе од цела Македонија. Најчесто го посетуваат групи на пензионери и планинари кои, еве како што спомнав, тие остануваат да преноќат овде неколку денови или за викенд, затоа што манастирот располага со трособен конак и со капацитет од 9 легла. Она што сепак најмногу ги привлекува посетителите да дојдат и да го видат ова место е се прочуените лековити својства на водата од манастирските чешми. Луѓето овде доаѓаат со намера да најдат лек за разни болести. Има многу чешми и секоја од нив е изградена и посветена на различен светец, така што централната и најголемата чешма е посветена на светецот Ѓорги и таа представува централен и главен водотек на манастирот, додека пак најпосетуваната и најпознатата, односно најзначајната чешма е изградена и посветена во чест на Света Богородица. За неа легендата вели дека ја изградил некој човек од селото Моин Гевгелиско, затоа што водата од оваа чешма му овозможила на неговиот син да прогледа. Така што на оваа чешма најмногу доаѓаат да бараат лек луѓето кои што патат од очни болести.
Повеќе за лековитост и исцелителната моќ на водата од манастирските чешми, но и разговорот со домакинот и домакинката на манастирот, господинот и госпоѓата Симо и Гроздана Георгиеви, предлагам да слушнеме во прилогот кој го подготвивме. Се верува дека водата од манастирските чешми на манастирот Свети Ѓорги во Валандово е лековита. Луѓе од цела Македонија доаѓаат овде со надеж да пронајдат лек за некоја од болестите. На манастирот има многу чешми, секоја од нив е посветена на различен светец. Луѓето кои доаѓаат со различни болести се молат на различен светец и полнат вода или се мијат од различна чешма. Верувањата за лековитоста на водите и нивната исцелителна моќ се пренесувала од колено на колено и затоа и натаму се градат нови чешми на манастирот. Оние кои што изградиле чешма на манастирот велат дека во сон ја добиле пораката за градба. Најпосетувана е чешмата посветена на Света Богородица. Неа најчесто ја посетуваат луѓе кои имаат болести на очите. Легендата вели дека оваа чешма ја изградил некој влав од селото Моин Гевгелиско. Чешмата на Свети Илија е донаторство од Илија Турунџиев од Валандово. Според народното верување, овој светец е клучар на небесата и во негово владение се дождовите и грмотевиците. За изворот на чешмата Света Недела се смета дека е во корените на најстариот јавор во манастирската околина. Се верува дека водата од оваа чешма носи хармонија и благосостојба во семејството. Исто така и за изворот на чешмата на Свети Архангел Михаил се смета дека е во корените на најстариот јавор во манастирската околина. Централната и најголемата манастирска чешма е чешмата на Свети Ѓорги Победоносец и таа представува централен и главен водотек на манастирот. Таа е со 4 водотеци чепови со икона на која е представен ликот на Свети Ѓорги. Богородица за очите и има тука една под јавор тече војчка под асфалто. Од таа идат за брунки, кои им излеват брункички на кожата. Најчесто тие води идат пълнат. Од Свети Ѓорги си пълнат за пиене, идат од сите села Јусифово, Перава, од секаде тоа нашиот крај идат пълнат од Свети Ѓорги вода. Домакините кои се грижат за манастирскиот комплекс се Симо и Гроздена Георгиеви. Тие се грижат за манастирот уште од 1995 година за уредувањето на зеленилото и цвеќињата во дворот, за одржување на собите, но и за се што е потребно околу манастирот. Симо Георгиев вели дека секое камче е допрено од негова рака. Тој самиот ја изградил големата сала и кујната која се наоѓа зад манастирот. Па уместо, може би, еднач ќе дадат. По 100 души, 50 души. Удовано поставува таа. А од друга места, сумица... Светите води идат луѓето. Идат, питат кој учоне или се разболел и си пълнат. Им ги кажуваме чешмите. Оно уствари воите сите у манастирот се лековити. Чим се увакво место, тие се лековити. Сите води се исти. Ама они питат посебно и им кажуваме од кој води да пълнат и си пълнат. Местоположбата на манастирот кој се наоѓа над градот е идеална за уживање во природата и зеленилото кои го обкружуваат манастирот. Луѓето кои доаѓаат овде пешачат по асфалтираните патчиња кои водат до манастирот, се одмораат на дрвените клупи и уживаат во студената изворска вода. Огромните дрвја прават дебела сенка и посетителите може да уживаат во манастирскиот мир и песната на птиците. Во овој период манастирот ја дава најубавата слика. Ова е една од манастирските чешми за чија вода се верува дека има лековити својства. Луѓе од цела Македонија доаѓаат и ги посетуваат манастирските чешми со намера да најдат лек за нивните болести. Луѓето ги посетуваат чешмите за да најдат лек за нивните болести, како што кажи ти, секоја чешма си е лековита за различна болест лекува. Мене ме интересира што велат приказните од Валандово, од Дојран, од што луѓето се излекувале кои што биле таму во поново време, какви се приказните, се пренесуваат веројатно од човек на човек, па и доаѓаат повеќе таму во тој манастир.
Така, приказните за лековитите својства на водата и нивната исцелителна моќ се пренесуваат низ Валандово од колено на колено. Еве, јас лично не сум слушнала за некој кој се излечил, меѓутоа по старите генерации раскажуваат дека многу луѓе кои дошле со верба во Бога да бараат лек од овие чешми, го пронашле својот лек. Најчесто доаѓаат луѓе кои имаат кожни проблеми, односно кожни болести, кои патат од очни болести и главоболки. Тие веруваат дека водата има лековити својства и исто така тврдат дека има многу луѓе кои што успеале да го најдат својот лек токму во водите на манастирот на Свети Ѓорги Победоносец во Валандово. Наши граѓани го посетуваат манастирот, како што каже и од прилогот домаќините. Ме интересира дали странци знаат за манастиров. Дали можеби некои странци доаѓаат во Валандов? Така, па се случува да дојдат, да, најчесто во летниот период, кога еве нели најмногу имаме посетеност од странци во овој дел на Дојран и Валандово и тие чуле за ова место, сакаат да го посетат, сакаат да дојдат овде да уживаат затоа што навистина изобилува со свеж воздух, со природа и со зеленило и сите доаѓаат овде само и само за да седат и да уживаат во природата, но има и такви кои поради вербата во Бога доаѓаат токму еве за лековитоста на водите. Така, значи сепак доаѓаат во голем број граѓани таму во манастирот да го посетат. Ме интересира, пак ќе се навратиме на Дојран, што се случува ново во Дојран? Некако културно живее повеќе Дојран, можеш нешто да ни најавиш? Така, во овој период, нели, знаеме дека со прогласувањето на Дојран за град на културата, ова година најмногу ќе се задржи Дојран на остварување на културни изложби, ликовни галерии и слично. Еве, наодамна имаше изложба во Дојран на еден уметник, така што од општината најавија дека не очекуваат наскоро нови проекти од областа на културата кои што нели ќе бидат интересни за сите посетители, така што сите оние кои што ќе одлучат да го поминат летото во Дојран ќе имаат можност да уживаат во многу културни настани и манифестации токму како дел од програмата на Дојран град на културата. Така, Дијана, ти ќе ги собереш сите информации, ќе можат гледачите да ги видат во Културама, кај колешката Елена Ѓугуманова, а сега ни предстојат 2 дена одмор. Ајде уште еднаш да објасниме дали лесно може да се најде манастиров, сите оние кои што ги примамивме, со прилозите кои што може да ги видат, кои што би сакале да дојдат еве викендов, како да го најдат манастирот во Валандова? Така, манастирот во Валандово не е тешко да се пронајде, бидејќи има патишта кои водат до него, тие се асфалтирани и лесно достапни, се наоѓа над градот. Сите што ќе дојдат ќе имаат можност да уживаат и во прекрасниот поглед кон Валандово, но и дел од Валандовската општина. Јас навистина се надевам дека ние еве со краткиве репортажи успеавме да ја доловиме сликата и убавината на овој манастир и навистина се надевам дека гледачите се заинтересираа и ќе дојдат да го посетат ова прекрасно, преубаво место. Верувам дека е така, барка и некој од нив. Дијана, ти благодарам за ова петочко крајот на работната недела, вклучување од Валандова, не од Дојран. Ти благодарам што ни го доближи Валандово повеќе, иако, како што каже, прв пат да се вклучиме од Валандово, се надевам дека не е и последен, дека повторно некоја новост ќе ни ја прикажеш од Валандово. Ти благодарам многу, те поздравувам, ти посакувам убав и успешен ден и викенд. А вам, почитувани, ви благодарам за вниманието досега, се надевам дека успешно го задржав. Веќе би сакала да искористам оваа можност да ви најавам со колегите од Битола и од Прилеп и од Охрид многу интересна емисија подготвуваме за понеделник. Од Битола ќе зборуваме за интересните надимаци во Битола и кое е нивното значење. За прилепскиот мајтап ќе зборуваме со колегата Дарко Штарговски и тука ќе ни се приклучи за некоја интересна приказна на старо охридско семејство и колешката Татјана Маленкова од Охрид. Еве ви дадов некоја мала информација, мало интро за тоа што би можеле да гледате во понеделник, доколку се разбира ве заинтересирав, оваа е вашата фреквенција. Благодарам уште еднаш на вниманието, колегата Иван Лазаров е веднаш по мене ви посакувам убав, успешен ден и убав викенд. Се разбира, се гледаме во понеделник.